Оние кои внимателно ја следат нашата програма знаат дека ноември и декември минатата година донесоа голем успех за криопланичкиот спорт. Младата каратистка Марија Спасовска од локалниот клуб Шампион прво освои сребрен медал на државното првенство за потоа на изборниот турнир на кој беше составувана државната селекција да се пласира на врвот меѓу најдобрите во конкуренција на кадетски борби категорија плюс 54 килограми, со што обезбеди место во македонската репрезентација која ќе учествува на европскиот карате шампионат во Португалија. Од тогаш некаде тргнаа незините подготовки за најголемиот турнир досега. Со Марија се дружиме кога и доводиме на тренинзите во училишната зграда Партизан, каде што шампионите ги учат и усовршуваат вештините, па веројатно добро ја знаете. До сега сме известувале за незините подвизи на македонски и на меѓународни турнири, меѓутоа доказ за тоа дека формата со годините и се подобрува е фактот што ја доби привилегијата да го носи кимоното со македонското знаме на континенталниот собир. Првенството на Пиренеите е планирано да трае од 7 до 9 февруари во Лисабон, а со оглед на тоа што нема директна линија, патот кон полуостровот на западот од стариот континент, Марија и преостанатите 30 на македонски репрезентативци ги води преку Истанбул. Нашата експедиција трга на 4, а следниот ден ќе биде во Португалија и ќе се прилагодува на климата, во пресрет на ова големо надпреварување. Федерацијата организираше 5-дневни подготовки во Струга. Се разбира, бевме на тренингот на Марија непосредно пред летот кон Турција за уште еднаш да се увериме во нејзината одлична форма и мотивираност со која ќе ги брани државните бои. На стартот ги пренесе впечатоците од подготовките. На припреми бевме во Струга, таму бевме 5 дена, каде што вежбавме секој ден и тоа по 2 тренинга. Имаше ли сите ли беа комплетна репрезентација? Да, сите беа. Селектори, тренери, психолози. Значи сите на едно место. Да. Кажи ми ти како се чувствуваш после тие подготовки, малку подобро, сега формата ја оценуваш на повисоко ниво или? Да, формата имам во повисоко ниво. Значи имаш напредок. Да. Настрано тоа, се чувствуваш ли малку и посамуверена на психолошки план, дали имаш голема трема можеби или не? Како му пристапуваш на ова првенство? Па имам трема, ама верувам. Страф ти е од непознатото, меѓутоа имаш и самодоверба? Да. Веруваш во себе? Да. Ти не си била подалеку на надпреварување, од тука од Балканот си била, значи, во балканските земји. Дали самото патување може би го очекуваш со возбуда, со нетрпение? Далеку е Португалија? Да. Кажи ми, кога всушност појат? Кога тргнуваш? Ќе тргнеме на 4, ќе стигнеме на 5. Таму ќе се климатизираме, ќе имаме тренинг и ќе го очекуваме надпреварувањето. Ти досега знаеш ли нешто повеќе за надпреварувањето, дали може би провери на интернет, дали има одредено кој ден ќе се надпреваруваш ти, дали системот од прилика го знаеш или не? Не. А знаеш ли барем колкава ти е конкуренцијата, колку девојки има? Ти има надпреварувачки од сите држави од Европа, по една надпреварувачка во категорија. Добро, и сега на крајот уште еднаш да те прашам. Какви се твоите очекувања? Значи, одиш ли таму со големи очекувања, може би за некој поголем успех, или одиш таму да собираш искуство? Ова е за тебе прво вакво нешто и во твојата кариера, твоја джоја? Па искуство, нешто така и очекувам и резултат. Ке давам се од себе, ке го ставам срцето на терен. Што ти велат тебе најблиските, со какви зборовите упатуваат, што ти велат постручници, твојот тренер овде, селекторот те видел сигурно, што ти велат ти? Сусрет. да бидам самоуверена и да давам се од себе максимум. Скромноста на средношколката пред нашиот објектив исчезнува на бурилиштето. Марија не зборува премногу на камера, меѓутоа затоа е гласна на татамите. Не е чудно, бидејќи со древната јапонска боречка вештина се дружи половина од животот, од седмата година. Затоа и нејзините тренери Жарко Ангеловски и Стефче Христовски се полни со гордост и очекувања. Вториот ќе има можност да патува со Марија, со што ќе биде поддршка на престижната манифестација. Како што знаете, значи Марија како здоби со статусот репрезентативец на последниот плейоф контролен турнир што се одржа пред нова година во Скопје, значи од тогаш интензивно се работеше со нејзен во клубот под надзор на мене и на Жарко. Значи 90% од припремите беа во клубот, така да тоа што беше зацртано и извежбано, значи може да кажам дека физички добро подготвена, тактички има некое солидно искуство, макар од европски ранг нема на се надпреварувано, има балкански искуство, така да завршните припреми во Струга ги издржа, колку што имаме разговарано со селекторите, така тие се задоволни и стручниот тим од незината форма.
не сакаме да да кажеме дека очекуваме, значи битно е сега таа, значи знаеме дека на Европското првенство нема слави, така да Марија се што треба да покаже се што е вежбано, ништо повеќе, срцето се остави на борилиште, се друго резултатот ќе си дојде само от себе. Мирно и без трема да го покаже она кое што го знае и да го оправда клубското име и честа на земјата, порачува тренерот Ангеловски. Јас можам да кажам дека со оглед на тоа што потекнуваме од овде, знаете каква средина, со оглед на тоа што Марија работи само со спаринг партнери, со мене и со Стефче, немаме други девојчиња, немаме спаринг партнер со кој би можело да смени искуство. Ако го земе во обзир тоа дека има од искуство едно балканско првенство, 3 државни, 4 државни првенства на кои што има резултати, или вкупно, ајде да ги набројиме 20 турнири, излегуваме на европско првенство каде што немаме случајности. Таму се базира на искуство, тоа се темпирани форми, не налетуваме на слаб надпреварувач, нема, имаме среќа. Влијат многу фактори, меѓутоа пред се искуство. Тоа се искусни надпреварувачи кои што се го држат местото во репрезентација, знам за во другите репрезентации уште од пионерчиња. Тие се темпирани и одат на резултат. Нема оставање на случајност. Меѓутоа, како што кажавме, Марија е во добра форма. Посветивме доста внимание, обрнавме внимание на тоа што треба да го пружи таму. Психолошки е подготвена, физички е подготвена, технички е тоа што има. Од тактички дел кажавме, недостасува искуство. Колку да правиме тактика и во одбрана и во напад, искуството е нешто што најмногу треба за вакви првенства. Накусо, со што би биле задоволни вие да се врати? Па јас би бил задоволен доколку поминеме, па да не речем дури едно коло. Првото коло да го поминеме, тоа е неверојатен успех. Сепак се работи за европско првенство, не е државно првенство, не е некој меѓународно првенство или клубски надпревар, кај што имаме шанси да поведеме, или пример, да не поведе надпреварувачот, па имаме шанси да се вратиме овде, поените се доделуваат многу тешко, се спазуваат сите критериуми, значи очекуваме, јас очекувам искрено 2 кола, па можно и пласман на првенство. Стефче, спомена и ти околу 30 конкурентки ќе има, ти со што би бил задоволен? Едно, 2 кола, па потоа дури има можност за полуфинале? Да, значи на Европското првенство, значи се учествуваат во секоја категорија по еден направач од секоја земја. Така да, значи овој имајќи во обзир во одминатите европски првенства каде во секоја категорија по 25 до 30 надпреварувачи од 30 земји, така да со поминати 2 кола може да се очекува нешто, некој пласман до 7-мо место. Пласманот на Еврошампионатот сам по себе е голем успех за Марија, а јасно е дека ова се низините први чекори на големата сцена. Португалија е на другата страна на стариот континент, меѓутоа нашата хероина сигурно ќе има поддршката од сограѓаните. Големо е задоволството што токму најмладите со нивните знаење и вештини надалеку го прославуваат името на ова мало наше место. Уште еднаш да и посакаме многу среќа на Марија, чиј што настап на Европското, уште од сега со нетрпение го очекуваме.